Oliver Stamatovski од Македонија во концернот Континентал во Франкфурт развива нови производи наменети за меѓународниот пазар на возила. Тимот што Стаматовски го води работи на создавање и тестирање на сопирачки системи. Тој самиот во животот не стиска на сопирачка и успешно го остварува својот сон во Германија. Брзина на патеката за тестирање во Франкфурт. Оливер Стаматовски ги сака овие автомобилски тестови. Тие беа добар почеток, но за автомобилскиот инженер не беа доволни. Неговата цел беше да ги развие составните делови, кои најпрво како тест возач ќе ги испита. Така можам да го доживеам развојот од метален дел кој стои на масата до конструирано возило, кое со сигурност и комфор се вози во јавниот сообраќај. Тоа едноставно е извонредно. Со две дипломи в чанта од Техничкиот универзитет во Ахен за техника на вселенски летала и автомобилска техника, беше јасно дека Оливер Стаматовски нема да остане долго тест возач. Во Македонија секако дека има навистина компетентни колеги и луѓе кои работат на развој. Но областите во кои може да се работи и производствениот развој кој се прави, секако дека не се споредува со Германија. Затоа имав амбиција, бидејќи за мене беше јасно дека ќе имам повеќе можности, затоа дојдов во Германија. Оливер Стаматовски води тим на инженери кои развива и тестира нови сопирачки системи. Тој го информира својот шеф секој ден за најновите резултати. Уве Халт пред речиси 5 години го назначи македонецот на позицијата. Тој имаше капки пот на челото. Тоа на вистина беше смешно. Несигурноста при интервјуто за работа исчезната. Тој сега целосно ужива во својот сон и покрај сите пречки. Човек доаѓа во земја во која не го познава јазикот. Најпрво тоа е пречка која се чини ненадминлива. Но не е само тоа. Реално, пријателите и фамилијата недостасуваат. Но и тука има прекрасни луѓе, исто како во татковината. А јазикот се учи заедно со луѓето. Синтесајзерот беше една од првите купени работи во Германија, бидејќи својот клавир не можел да го земе со себе. Тој се уште стои во Скопје. Свирењето му дава чувство како парче од татковината да зел со себе. Неговите родители Мелита и Огнен во Македонија го школувале во Американско средно училиште и го земале со себе на патувањата низ целиот свет, со што се поплочил патот за можна иднина во странство. Јас многу од тоа прифатив, но сметам дека најважна беше комуникацијата со луѓето и англискиот јазик. Тоа навистина ми го отвори мојот хоризонт, бидејќи само со македонскиот јазик не се стигнува далеку. Забрзување и поработните часови. Зборот застој не постои во речникот на Оливер Стаматовски. Тука, на кејот на Мајна, автомобилскиот инженер се релаксира по 10 часовниот работен ден. Ако батериите се испразнети, тој патува кон Македонија и таму се одмора. Тој не може да си замисли да се врати сосема во старата татковина. Германија е сега негова татковина. Јас тоа првпат го забележав кога се вратив во Германија пред неколку години. Секако дека ми беше мило што сум македонец, но бев тажен, бидејќи морав повторно да заминам. Но потоа, кога прелетав преку земјата кон Германија и кога ја минав границата, имав топло и среќно чувство, како кога се оди дома. Тогаш бев сосема сигурен. Германија сега ми е татковина и многу пријатно се чувствувам тука. А Македонија ми недостасува, бидејќи не сум таму. Секогаш напред, Оливер Стаматовски има уште многу на професионален план, а со брзината може да се оди и тивко.